тоа го најавив во октомври месец, кога го дадов отчетот на тригодишното работење, дека имам амбиции да трчам за нов мандат, бидејќи програмата е концепирана на 2, 4 и 8 годишни проекти, но граѓаните се тие кои што го даваат, Сашо, мандатот, а партиите се тие кои што даваат поддршка за мандатите. Секако, јас верувам дека мојата партија, во која што сум од 95-та година, ќе ми даде целосна поддршка, бидејќи ја чувствувам поддршката помеѓу граѓаните. Не велам дека не се правело грешки во изминатиот период, но од друга страна успеавме да направиме многу и за градот и за општината. Првенствено извадивме од финансиска дубиоза и долгови денеска општина Куманово, зборувам за општината, е општина која што нема обврски кон никој. Должиме 0 денари, а побаруваме средства и дополнително реализираме сериозни инфраструктурни проекти и тоа е наша обврска како менаџери на градот. Сега оваа дождливото време малку ни ги поремети односите, бидејќи веќе отпочнавме со изградба на инфраструктура во руралните средини и планираме, штом ќе даде можност времето, да продолжиме, а на крајот граѓаните ќе си го кажат своето. Политизацијата во општеството е огромен проблем, имаме огромна поделба помеѓу граѓаните и сметам дека истата мора малку да спласне, а да добијат граѓаните многу повеќе и на сила, и на вредност, и на значење.